Започна вториот дел од денешната емисија, а сега започнува и денешниот разговор. Со нас утрово е Драгин Делчевски, фотограф со кој ќе разговараме за книгата што неодамна доживеа своја промоција, односно за книгата «Живот вреден за живење». Добро утро и добре дојдовте во нашата емисија. Добро утро, добро ве најдов. Ајде да разговараме прво за книгата. Кои се авторите на книгата и што е темата на книгата? Да. А вие ме најавивте како автор на фотографиите, што е точно, но не е целосната вистина. Покри што сум автор на фотографиите, јас сум и татко на дете со попреченост, дете заболено од церебрална парализа, исто и како моите другарки, авторките на книгата Мимоза Петревска Георгиева и Емилија Георгиевска Наневска, кои што исто така се родители на деца со попреченост. И тоа е специфично за оваа книга, што авторите и јас и сите други родители всушност се автори на една многу необична книга, чинам прва од ваков вид во Македонија, во која што се поместени 15 приказни, 15 исповеди, како да кажам, на родители, на самите младинци кои што може да зборуваат, ако тоа им дозволува нивниот вид попречен, за тоа како тоа се случило, како живеат, како оди нивниот живот, како се справуваат со сите предизвици и проблеми во животот, како се рефлектира тоа кога живеете во една помалечка и посиромашна земја, а земја каде што свеста не е на доволно високо ниво да се прифатат овие деца, младинци и луѓе, како да кажам, со попречена. И затоа чинам дека ова е пионерски потфат. Инаку книгата е насловена «Живот вреден за живење». Многу е голема, богата, иако има 15 приказни, има 200 страници. Богата илустрирана е со мои фотографии. Сите фотографии се мои, освен за една приказна. А за таа приказна фотографиите ги направи еден мој колега од Битола Коста Дупчинов, затоа што бев спречен да одам во тоа семејство во Прилепско. Инаку снимам во Скопје, Тетово, Гостивар, Штип, скоро цела година, година и пол. Колку беше предизвик да се направат тие фотографии, со оглед на тоа дека и самите, нели, имате, спомнавте дека имате син со попреченост, колку беше предизвик да ги гледате тие деца, да успеете да ги фатите тие моменти што ќе ги прикажат нивните животи на вистина? Ова е на вистина добро прашање. Можам да кажам дека јас веќе имав искуство, бидејќи пред 9 години направив книга «Живот во кутија» за мојот син Мане. Но тогаш имав прилика, бидејќи живее со мене, нели, да го фотографирам по долго време, го фотографирав 9 месеци во сите негови животни прилики, радост, тага, болка, капење, јадење, пресоблекување и така натаму, игра. И имав направено многу добри фотографии, уште тогаш сватив дека е тоа многу тешка задача. Како фотограф можам да кажам дека е тешко да се направи добра фотографија, уште да се направат добри фотографии од луѓе, портрети и слично. Уште потешко е да се направат добри фотографии од деца, кои што се постојано во движење, не се расположени секогаш за фотографирање и така. А уште потешко е да се направат фотографии од деца со попреченост. Ако на тоа додадам дека имав на располагање по 2 саата прилика за фотографирање на овие деца и нивните семејства, затоа што имав некој распоред направено кога се тие расположени, кога не спијат и така натаму. Тоа беше скоро невозможна мисија да се фати есенцијата на тие деца, тоа што е карактеристично за нив, нивните емоции, затоа што за да тоа го постигнете, како фотограф сега зборувам, потребно е да живеете со тие луѓе или со тоа што е објект на вашиот фотографски интерес подолго време. Ова беше невозможна мисија и не знам дали некој друг би се нафатил, но за мене беше сепак преголем предизвикот. Сметав дека оваа книга мора да излезе и тие фотографии морам да ги направам и јас се надевам дека барем малку сум ја фатил таа есенција на тие деца, тие емоции и ако сум успеал во тоа, јас сум пресречен. Така. Освен како фотограф, нели, на тие слики, спомнавте дека и ваша приказна има. Ете, ќе отвориме и токму каде што е приказната. Кажете ми како изгледаше, колку беше тешко да се напише оваа приказна? Па, оваа приказна, всушност, јас ја пишувам скоро цел живот. И мојата приказна, сите приказни се убави во книгата. И од авторките исто така се многу убаво напишани.
нивните приказни се многу подолги. Јас се решив за една поконцизна, пократка приказна на 4-5 отчукани страници. Таа приказна ја пишувам скоро цел живот. И многу беше тешко која варијанта да ја напишам како конечна. Затоа што приказната или тој живот со дете со попреченост може да се опише на илјада начини. А сепак мора да се одлучите за еден. И за било кој да се одлучите, тој е вистинит, но не е целосен приказ на тој живот со тоа дете. Од друга страна пак се прашував и зошто да пишувам, затоа што луѓето што имаат деца со попреченост веќе знаат како изгледа тој живот, а оние пак кои што немаат и онака не можат да знаат додека не го доживеат тоа чувство. Но сепак решив да ја напишам таа приказна, на крајот превагна тоа, дека многу луѓе имаат погрешна представа за овие деца, за нашиот живот со нив и сметам дека тука оваа книга и нашите исповеди имаат се пионерски во тој поглед, на луѓето барем малку да им се доближи тој живот. И ако некој сака барем малку да влезе во нашиот свет, ќе има многу материјал во оваа книга за проучување. Таа е наменета за родителите за деца со попреченост, кои што не се влезени во оваа книга, да знаат дека не се сами, дека има и други луѓе и семејства со слични или исти проблеми, поголеми или помали. Наменета е за луѓето кои што немаат деца со попреченост, да видат како сето тоа изгледа и да не прифаќаат. Најмалку што сакаме ние е сожалување, тоа воопшто не ни е потребно. Ние сакаме само еднаков третман, како и сите други луѓе, да не прифатат такви какви што сме со се нашите деца. Освен тоа, наменета е за еден поширок круг луѓе, социолози, психолози, социјални работници, па на крај да кажам и тие кои што одлучуваат за нашите животи, политичарите, да поводат малку сметка и да имаме повеќе поддршка од институциите на државата. Така. А од каде идејата за ваква книга? Како сте составивте заедно и да решите дека ваква книга треба да излезе во Македонија? Па, Мимоза и Емилија се пријателки од порано. И не знам точно сега дали на Емилија или на Мимоза, чинам дека на Мимоза прво и паднало на памет дека треба се напише таква книга. Во исто време може би и на Емилија. Емилија во моментов живее во Мадрид, живеела во Бостон, Лондон, сега живее во Мадрид, таа е клинички психолог, а Мимоза е новинар во Нова Македонија. Тие се другарки, пријателки и не знам како дошло до тоа дека би било добро да се напишат овие приказни и да се најдат приказни од други родители кои што би се сложили да ги кажат своите животни истории. Преку Фейсбук се запознав со прво со Емилија, а потоа и со Мимоза. Се најдовме на иста бранова должина. Јас сакам помалку и да пишувам, а се занимавам и со фотографија. И некако спонтано веќе беше јасно дека ние ќе бидеме таа основа, така да кажем, на тимот на книгава, иако морам да кажам едно големо благодарност до сите родители што дадоа придонес и да ги кажат своите животни истории пред јавноста, што не е мала работа. Така, сепак се работи за нивниот живот, за животот на нивните деца. Да, нивната интима е соголена до крај и тоа е голема храброст. Сите овие 15 семејства кои што се прикажани во книгата и нивните деца заслужуваат аплоз, така да кажам, затоа што е голема храброст во денешно време, каде што стигмата се уште е јака, луѓето гледаат на чуден начин на тие деца, на тие семејства, го вртат погледот, веројатно плашејќи се тоа да не им се случи и ним. Иако тоа се случува многу ретко, некогаш во промили се број шансата да се добие такво дете, некогаш во проценти, но и да е 1%, ако тоа ви се случи вам, тоа е 100%. Така, а добро да се запознаат дури оние што не се свесни, да се запознаат со вашите животи, како изгледа да се живее со дете со нели со такви потреби, дека не е да не се чувствуваат дека тие деца се дека може да ги заразат нивните деца или дека треба да бидат тргнати настрана од другите деца, тоа е мислам и голем проблем. Значи се потврдува дека мнозинството од луѓето имаат апсолутно погрешна представа. Така. Нашиве деца, а тоа се деца со Даунов синдром, со церебрална парализа, аутистични деца, деца со ретки болести, тие болести воопшто не се заразни и многу од тие болести всушност и не се болести, туку тоа се состојби предизвикани од некои патолошки промени и прираѓање, предраѓање или постераѓање.
значи од вакцини и слично. Така што таа состојба е трајна, може многу да се постигне со нив, но тоа воопшто не е заразно. Овие деца всушност се многу мили, многу чисти во своите души, никому ништо лошо не направиле и тие всушност треба да служат за пример. А освен тоа, овие деца имаат и богат емоционален живот. Најчесто само родителите или нивната најблиска околина знае да комуницира со нив и бидејќи јас живеам со такво дете, иако моето дете не зборува, само неколку зборови зборува, он на многу начини покажува емоции и точно знам дека чувствува и кога се радува и кога му е тешко и така натаму. Така што тоа се луѓе и личности, некои можат повеќе, некои имаат само психички, некоја попреченост, можат да зборуваат, може да се движат, да одат и така натаму, некои не можат да зборуваат и да одат. Сите се тие различни, но сите се тие многу емотивни, многу чисти и многу мили. И многу може и да се научи од нив, нели? Како да се биде чист, искрен. Така. Да разговараме за промоцијата. Како помина промоцијата? Какви беа реакциите? Книгава, значи, вака поопширно го кажам, значи, почната е многу одамна. Од кога го имам тоа дете, се носам јас со идејата. Веќе кажав дека пред 9 години имав изложба на фотографии и една книга. Исто Мимоза имала идеја. Емилија водела дневник уште од самото раѓање на своето девојче. Така што идејата всушност е родена многу одамна, но самата конкретизација на идејава да се направи книга веќе има повеќе од 2,5-3 години можеби и тоа е долг процес. На моменти мислевме дека сеќе оди лесно, на моменти ни беше толку тешко да бевме на чекор да се откажеме од таа идеја, но не водеше идејата водилка дека оваа книга сепак мора да се појави во јавноста и ги пренебрегнавме сите тие наши проблеми. Дури еден момент во момент на песимизам, така да кажам дека ете нема ништо да биде, нема да успееме и така натаму, реков, мајко му, реков, книгава се пораѓа како што идете и мојата сопруга Оливера имаше тешка бременост, како вие што ставали им велам на пријателките тешки бременности, така да кажам. И книгава се пораѓа на истиот начин. Се надевам дека на крајот на криштата се ќе биде во ред. И на крајот на криштата книгата се појави, имавме и промоција. Тоа промоција беше, така да кажем, едно гранде финале. За жал Емилија не беше присутна, но незините родители беа тука, бидејќи таа живее во Мадрид. Мимоза беше промотор на книгата и јас кажав неколку збора за фотографирањето. Имаше многу луѓе, значи пријатели, роднини и луѓе заинтересирани. Се одржа во МКЦ во Скопје промоцијата минатата недела. И сега книгата почнува да го живее свој живот во книжарниците, тоест во книжарницата Или-Или, која е издавачна книгава. За прекрасниот дизајн, кој е на светско ниво, се погрижи дизајн студиото Кома, најдоброто дизајн студио во Македонија, а книгата е отпечатена во печатницата Data Pons, една од најдобрите печатници во Македонија. Така, значи се да биде најсовремено, најдобро што може. Кога е до сегашниот интерес за оваа книга? Па, на нашата промоција книгата стигна во ограничен број примероци, бидејќи уште целиот тираж не беше отпечатен и се продаваше по символична цена од 300 денари за книга од 200 страници со многу фотографии. А во книжарницата ми се чини се продава по цена од 350, не сум сигурен, 350 денари и тоа е една символична цена, така да кажам, тоа се околу 2-3 пијачки бака навече, како се излегуваме. Ова е нешто што вреди секој човек да го има дома. Јас мислам дека оваа книга треба да има секое семејство, да ја чита, да ја разделува постојано. Без разлика дали се наоѓа во слична ситуација или не, да биде самото семејство свесно и децата што ќе бидат од тоа семејство да се научат на правилни вредности, да не се тргаат на страна од тие деца, не, баш напротив, да се играат, да се дружат со нив. Видете, ако имате дете со попреченост, например, нели едно семејство број 4 до 5 членови, татко, мајка, имате 2-3 деца, имате баба, дедо и така натаму, статистички само може да се пресмета, не знам колку има во Македонија точно деца со попреченост, значи тие што се директно засегнати со тие деца, бројот веќе расте на повеќе илјади, ако не и поголема бројка од тоа, кои што секојдневно живеат со такви деца. Тоа не е мал број. Но сепак поголем е бројот кои што немаат во својата околина такви деца и токму затоа оваа книга ми се чини на мене таа и за нив многу повеќе,
за да видат дека тоа, тој живот, тој нашиот живот со децата со попреченост, сепак е многу различен од оние луѓе кои што немаат деца со попреченост, но сепак тоа е живот исполнет со борба. Овие деца всушност нас не направиле да бидеме многу цврсти, затоа што ние едноставно не смееме да си дозволиме да бидеме слаби, затоа што тие деца зависат од нас. Нема ни в кој да ги негува, да ги нахрани, да ги пресоблече, да ги стави во кревет, да ги избања, освен родителите или нивните најблиски. Едноставно не можеме да си го дозволиме тој луксус. И затоа тие не направиле многу, многу силни. Јас на едно место во книгата велам, тешко е да се умре прв пат, после е се полесно. Така што во исто време ние и се бориме со тоа, но често пати нормално запаѓаме и во потешки моменти, како што кажа Костадинка, психологот на промоцијата на книгата, дека научно е докажено, дека родителите и семејствата што живеат со деца со попреченост се подложни на перманентен, континуиран стрес, затоа што не може да се дозволат пауза. Вие, ако имате некој проблем, имате стрес, можете да се одморите, да отпатувате некаде. Ние немаме право на никаква пауза, затоа што детето секојдневно мора на неколку сати да прима терапија или да се нахрани, да се стави во кревет. Едноставно немаме право. И тој стрес е многу, многу силен и навистина треба на овие семејства да бидат многу јаки за да го издржат сето тоа. А никој не знае колку тоа долго ќе трае. Значи, ова е добро и како подаршка за сите оние нови родители со такви деца што уште не знаат што им се случува, уште не се помирени со самата ситуација. Добар начин да прочитаат дека има други што се како нив, што го живеат веќе тој живот, дека ете успеваат, се снаоѓаат, нели? И навистина, да, тоа е живот вреден за живење. Да, тоа е многу важно, тој живот е навистина вреден за живење и ние, ќе повторам пак, нам не ни е потребно апсолутно никакво сожалување, потребна ни е подршка. Например, ако сакаме да отидеме на викенд со жена ми, кога би имало некој да го зачува 2-3 дена, ама тоа да биде како што треба, а таква служба немаме за жал, и ние сме ограничени да бидеме дома, затоа што тешко е да го симнеме од трет кат во зграда без лифт. Улиците во градот се преполни со автомобили, нема пешачки патеки, нема парк градов, нема каде да се прошетате, и се тоа е многу тешко. Но оваа книга може има повеќе слоеви. Ако се прочита, а некој нема дете со попреченост, може да се замисли, ако некогаш е незадоволен од своите деца или од својот живот, да рече, еј, мајката па имало и многу потешки ситуации, и така да си најде, така да кажем, некој мир за себе и да размисли уште еднаш дали на вистина треба толку многу да се жали на живота што го има или на своите деца и така. Така. Споменавте дека фотографирањето, посебно на вашиот син, е како еден вид автотерапија. Да разговараме малку за тоа. Па јас со фотографија почна да се занимавам пред да имам деца. И тоа беше моја желба, сакав да оставам некоја трага, визуелна трага за моето постоење и сакав да фотографирам. Кога се роди мојот син Мане и продолжив да фотографирам и открив еден нов мотив за мене. И со самото фотографирање, бидејќи кога фотографирате, многу сте сконцентрирани на тоа што го работите. Повеќе време минував со него, можев да го запознам од повеќе агли, да бидам повеќе со него, тој многу сака да се гушка. И така што кога ги правев тие фотографии, јас си го преживував уште еднаш целиот тој живот со него. И навистина фотографирањето, поготово на мојот син Мани, ми служи како автотерапевско средство, подобро се чувствувам и подготвен сум за следниот ден, кој што е исто така тежок и тежок. Тој е веќе на 22,5 годишна возраст, тој е најздрав кај нас дома, освен што има состојба на церебрална парализа. Нас се нешто не боли, кичмата, рбетот, нозете и така натаму, бидејќи физички има доста напор. По 5-6 пати да го дигнете од количка во кревет и обратно, кога ќе ги соберете килограмите, тоа се 300 килограми дневно и така. Во оглед на свеста кај луѓето, дали е зголемена свеста кај луѓето, еве да споредиме 10 години порано и сега, дали луѓето веќе стануваат свесни дека тоа не е нешто што треба да се плашат, па да не сакаат да придат, и дали се свесни за вашите животи, каков живот вие живеете? Овде во Македонија постојат многу здруженија на родители на деца со попречености и тие се порано се бореа за некои си права, да има рампа, да се добијат некакви си
некоја помош во прашок за перење, пелени и слично, попуст на за плаќање некои сметки и така натаму. Сето тоа е добро, но многу малку се работеше на подигање на свеста. А мене ми се чини дека тоа е најважно од се. Ако се подигне свеста кај луѓето, и нашиот живот би бил многу полесен. Мислам дека има напредок, но тој ни оддалеку не е тоа што би требало да биде се уште, за жал. Значи, книгата е потребна, навистина потребна за нашиот народ. Дали сметате дека барем книгата ќе успее да ја подигне колку толку свеста кај оние што ќе стигнат, кои што ќе бидат во контакт со таа книга, што ќе имаат можност да ја прочитат? Па иако книгава има, значи, десетина дена како е издадена, реакциите што стигнуваат до мене се над сите очекувања. Тие што ја читале книгава се воодушевени прво од приказните, не можеле ни да сонуваат како изгледа тој живот. Приказните се многу емотивно напишани, многу луѓе, на многу луѓе им дошле солзи или им застанува една грудка во грлото. А тоа е знак дека сите тие приказни, наши исповеди и книгата, значи самата по себе, им оставила голем впечаток и се надевам дека многу ќе послужи, а веќе има направено многу во подигање на свеста. Дури ме праша еден родител, што дојде, извините, што ме прекина, а ме праша еден родител на самата промоција, кој што дошел на промоција, но не е, значи, неговото дете. Има само 15 приказни, има многу деца такви во Македонија, а праша дали ќе има второ продолжение од книгата. Така, сака да биде и тој дел. Па, веројатно. Се надевам дека свеста ќе се подигне. Сум имала можност да запознаам такви деца, да видам дека навистина се најмили суштества на светот. Се надевам дека ќе се подигне свеста дека книгата, незината цел ќе се оствари. Но, еве и од вас, за крај, за гледачите, зошто би требало да ја прочитаат оваа книга? Зошто би требало да ја прочитаат оваа книга? Оваа книга се чита и се гледа, како што гледате и сами. Оваа книга би требало да ја прочитаат затоа што оваа книга е многу ретка, многу необична и многу искрена. Значи, многу е убаво напишана, има многу факти, има многу емоции, може да се разбере еден сосема друг паралелен свет кој што постои покрај нив, а тие не се ни свесни за него, значи тука може да помогне оваа книга. Дури јас кој што имам дете и кој што живеам, јас, мојата сопруга Оливера и сите дома, имам уште еден син и така натаму, кога ги фотографирав, не можев да бидам неемотивен и самото фотографирање за мене беше тежок и физички, и психолошки, и емотивен предизвик. Па имаше и ситуации кога фотографирав и плачев, но во среде сите мови, така натаму. Така. Ви благодарам многу на денешното гостување, што накратко ја презентиравме оваа книга. Останува гледачите да ја купат, да ја прочитаат. Единствено така, нели, ќе можат да разберат за што станува збор. Се надевам дека ќе биде распродадена целосно и може би дека ќе има и второ продолжение, бидејќи има такви приказни, како што рековте, на секаде околу нас и вреди да се слушнат. Да, книгата се продава, како што кажа, во книжарницата или по символична цена и сметам дека би требало секој семејство да ја има. Така. Многу ви благодарам за поддршката, за поддршката и за разговорот. Тоа беше денешниот разговор. Уште еднаш топло ви препорачувам да ја прочитате оваа книга, навистина вреди да се прочита. А сега ние продолжуваме понатаму, сега ќе слушаме убава музика.